Интензивно се работи на уредување на туристичкиот локалитет Лесново. Досега се осветлени поголем дел од испосничките монашки пештери. Поставено е улично осветлување, како и неколку летниковци за посетителите. Со ова се заврши првата фаза од проектот за уредување на еден од најубавите туристички локалитети во регионот. Сега општината продолжува со вториот дел од проектот, според кој се предвидува изградба на традиционално катче во близина на манастирот, односно чешма и фурни, а ќе се осветлат и останатите монашки пештери. Имало монаси во овие пештери пред да се направи прекрасниот Лесновски манастир, меѓутоа во некои од овие пештери се ваделе и познатите воденичарски камења кои што се разнесувале низ целата територија на Балканот. Според планот за работа, проектот за уредување на Лесново треба да заврши во рок од 3 месеци. Парите за реализација се обезбедени преку Бирото за регионален рамномерен развој. Инаку, лесновските монашки пештери се една од атракциите во близина на Лесновскиот манастир. Овие пештери во минатото служеле како испоснички келии на монасите. Со нивното осветлување, тие ќе бидат подостапни за посетителите на овој локалитет.